секој сонува свој сон. Другарчиња, сме здрави и живи. Да сме здрави и живи. На здрави. На здрави. Да ви кажам, пред неколку дена шо сон сум сањал, ке се скинете од смејање. Е, шо? Си легнам ја така попладна, и ми ја знаете оваа желкава живка што ми се вика? Таа малечката? Е, таа малечката подпорасна малце. И ја сањам како ми доаѓа, кога што си лежам ја во дневна, и она лета. Живка лета. Како бе? Па поеба не бе овака со тиено дженцата овака па. Па, па, лета и ми мафта. Викам, живке бе, шо преиш, ти треба у вода си, нели аквариумска желка, ова, она. И? Она вика, ти бркај работа. И ти збори? Збори, еј, лета и збори. Викам, слушай, живке, го ведо едно, симни се од плафон, право у аквариум, ке спаднеш, ке се испокршиш, човече. И она ми вика, слушай бе, газда, ја ти кажам, вика, една работа. Во Македонија и желките летаа. И диносаурусите водат љубов со крокодилките. И специјалната обвинителка направи тим за кој пола Македонија мисли дека е гола вода. И ја тука, кога ми ја спомна Катер, се свестив, станувам, гледам, живка у аквариум, идам до незе, се прави као ништо да не се десило, еј. Така ли? Добар се, да? Многу добар. Добар, добар. Надреализам. Ама ја да ви кажам што сум сањал. Шо бе, Јури? Абе, ми доаѓа Трифке на врата. Трифон Костовски? Да. И ми вика, Јуро, доаѓај со мене, ќе правам движење што ќе прерасне у партија и ќе победиме на избори, ќе освоиме власта. Пак ли, бе? И ја му викам, доста, бе, Трифке, бе, ајде, бе. Сто пати обиди имаше, ништо не направи. Дај бе таму, пуши си, пури, пеј си, песни, свиркај си, уживај у пензионерски дани. Убаво си му кажа. Добро, на мене. Нели? Убаво. И он ми вика, Ѓуро, глуп си, глуп ќе си останеш. И пази сега, е. Шо? Излага Трифке на избори. Тепа! Со движење во шо прерасну партија Г17 ја красно. Трифке тепал? Да бе, со партијава Г17 некоја, така му се вика. И тепа и го става брат Бранко Црвенковски за премиер, бе. Бакли! Од Наталин го вади, е. Ствар. И ој да му се одужи нормално, прај, како си кажа, она, импичмент. А, така у собранија? У собранија на Хорхе. И? Паѓа Хорхе! Не збори, бе. Да, бе. И кој доаѓа за председник? Трифке? Трифке доаѓа за председник, е. Кошмар, и се будам вака, човече, препотен, леле, вика. И не ми е мене јас шо не сум напредувал у кариера, шо не сум направил ништо. Кога ми текна кој ќе ја води Македонија, уплав ме фати, вака вода течеше од мене. И за уплав е, брат, и за уплав. Вие сте имале кошмари, ама ја каков кошмар сум имал. Ај, раскажи. Ја сонувам специјална обвинителка Кате. Почиња со апсење. Почиња се разбира од СДА сам. Ја апси Рада за Телеком. Го апси и Бучко за Телеком. Го апси Бранко, кршал ембарго пред 20 години и не ово трпа у затвор. Продужава после со сите, Зоки го апси за 200.000 евра, градоначалников Циц што ја вработил цела фамилија Куманово, ги изнареди сите од СДСМ. И? Продужи со Дуи. Го апси Али, уша десетина таму. Али го апси? Го апси Али, бе, како не. Заврши со Дуи, продужи у ДПА и Тачи го стрпа у затвор. Заврши со ДПА. Ги фати, ВМРО почна ги чешла. Алалде. Почна со Коле. Браво. За плацевите на Водно, за Динамит Кајцановски. Прислушкување, ова. Ова, 100 години затвор. 100 години? 100 години затвор. Јо, чувач. Продужи со Зоки Ставревац, Миле, Гоца, Хипо, Чипо. Сите ги стрпа во затвор и ВМРО остана без луѓе. Ла, е, викам, аман, мори, Кате, шо направи, бе, па не остана политичар кој ќе води држава, што ќе правиме сега ние? Убаво си реко. Е, вика, сакавте правда? Еве ви правда. Човече, сум се разбудил, жива вода, вака срце во 300 на сад, мајка ми ја поурид ми даваше, се смирам. Човече, ти си... Кошмар! Најлош кошмар од сите нас. Види, најлош сон, ама и највистинит. Овде во Македонија, ако дојде време да апсат политичари, без ниту еден ќе остане, бе, бе. Сите имаат путер на глава. И лепливи прсти, богами. Да. Затоа нека не таласа Кате, затоа што останавме без Македонија. Ај за Македонија. За Македонија.